Се исполни времето за нашето спасение, се исполни пророштвото. Ете, девица ќе зачне и ќе роди син и ќе го наречат Емануил, што значи со нас е Бог. Тогаш од Бога бил испратен ангелот Гавриил во градот Назарет кај една девојка по име Марија. Ангелот и рекол: Радувај се, благодатна, Господ е со тебе. Благословена си ти меѓу жените, оти ќе родиш син и ќе го наречеш Исус. Тој ќе биде голем и ќе се нарече Син Божј и царството негово нема да има крај. Во тоа време, во Римската империја, излегва заповед од царот Август за попис на населението. За жител би должен да се спише трато неговите предци. Така и Јосиф од Назарет заедно со својата свршеница Марија отишле во Јудеја, во градот Витлеем, за да се запишат. А во Витлеем немало место во кошниците сместени, вратата напаена пестеја. А кога биле таму, на Света Дева Марија и дошло време да роди. Го роди нашиот Исус и положи во јасли. Христос не посакал да се роди во царска палата, но во штала и ни остави на сите нас пример за скромност и смирение. Оваа голема радост ангелите прво му соопштиле на најпростите, најчисти во срце овчарчиња. Ангелите им рекле: Навестуваме голема радост за сите луѓе. Во градот Давидов се роди Спасител, кој е Христос Господ. Ова ви е знак, ќе најдете павиен младенец кој лежи во јасли. Пастирите отишле и му се поклониле на Богомладенецот Христос. Бадниковите гранки кои биле во пештерата биле сведоци за раѓањето Христово. Ние кога за Божик носиме дума, бадниково гранче го носиме, спомнот и благословот од тој настан. Во нашиот дом цела година ќе се слуша Христос се роди. Најмудрите во светот со најчисто срце добиле знак за раѓањето на новиот Месија. Мудреците од исток, пратејќи ја звездата, стигнале до малиот Исус и Богомајка. Му се поклониле и го дарувале со скапоцени дарови. Злато, бидејќи тој ќе биде вистински цар над царевите. Ливан, бидејќи тој ќе биде вистински свештеник на свештениците. Смирна, бидејќи тој ќе биде вистински пророк над пророците. Христос стана човек заради нас и нашето спасение. Христос стана човек за нас, да не обожи, да не повика во царството свое. Слава му и фала му на Бога за се.